имајќи го предвид фактот дека лани во јули, кога имаше напишано македонски јазик, Социјалдемократскиот сојуз го поздрави ова и го оцени како признавање на македонскиот јазик и идентитет. Добро, меѓународните институции го признаваат македонскиот јазик и идентитет и верувам дека со дописот кој што го испративме ќе го коригират. Некој пат се случуваат грешки, веројатно и во делот на формулацијата, некој пат за сите е новина, па за меѓународната заедница исто така е новина. Сето тоа што се случува во делот на Северна Македонија и новото име на нашата земја, која што се надевам ќе биде и во функција после гласањето во грчкиот парламент, затоа што самото користење и на новото име, различно од идентитетските прашања кај нас, како што сме македонци, кои што зборуваме македонски јазик, аз ќе бидеме од Северна Македонија, треба јасно да се разграничи. Постојат веќе формулирани готови протоколи, како тоа се објаснува на сите, за да можат меѓународните организации да бидат свесни. Знаете дека и писмо треба да испрати нашата земја до сите 193 земји членки на Обединетите нации, веднаш после ратификацијата на протоколот, а и во тоа писмо ќе бидат објаснети сите аспекти на употребата на новото име. Дали вие лично сте за предвремени парламентарни избори и дали сметате дека битката на претседателските ќе се води помеѓу две дами, Селјановски и Шекерински? И кога? Благодарам. Важна тема, секако доближуваме до датумите кога и мојата политичка партија која што ја водам треба да формулира свој став. Знаете дека дилемата е помеѓу двете опции, а тоа е дали примамливоста за нас политичарите за еден цел нов мандат, за да можеме да испорачаме економски ефекти на реформи и подобрување на севкупниот живот е доволно привлечна и ќе се определиме за тоа, или она определба каде што според мене сепак превагнува интересот на државата наспроти политичарите и политичките партии, а тоа е да не дадеме никаков изговор на земјите членки, кои што дел од нив се генерално против проширувањето, а Македонија чека позитивна одлука на самитот во јуни на Европската унија, каде што јас верувам дека комисијата која што на крајот на својот мандат сака да остави свое наследство, своје легаси. Македонија блеска во делот на политичкото решавање на билатералните отворени прашања. Ние сме пример и за Европа и за целиот свет. Во делот на реформите сме комплетно успешни. Верувам дека парламентот низ диалог ќе продолжи така консензуално да ги носи своите одлуки, како што впрочем се завршува и процесот на изборот на антикорупцијска, каде што се гласаше со консензуално гласање. Судските реформи во февруари верувам дека парламентот ќе смогне сили да ги донесе, се надевам со консензус, заради тоа што се посветува многу време на диалогот. Новиот закон е при крај за делот на реформите во УБК, реформите во администрацијата течат, ние имаме успешен процес на реформи. Се надевам заради граѓаните, не заради Европската унија, имплементацијата исто така ќе биде многу видлива до 22 до 26 јуни кога треба да се одржи самитот на Советот на Европа и да се донесе позитивната одлука за Македонија. А истовремено пак и земјите членки ќе бидат со завршени избори за Европскиот парламент, поприлично релаксирани и очекувам позитивни во тој дел, за да можеме навистина се надеваме на добивање на датум за преговори, односно отварање на поглави. Ние го добивме датумот со проекција јуни 2019, но одлуката за отварањето на поглавијата верувам дека точно ќе биде донесена. Таа е таа причина која што превагнува во одговорноста на носењето на одлуките. Демократската дебата е развиена, ама ако претседателот на својата партија каже свој став, ќе утапи дебатата внатре. Јас ги кажувам аргументите, реално кои се, што се, верувам ќе им помогнам на сите кои што се во процесот на одлучување. Но овие денови разговараме со коалиционите партнери, разговараме со политички партии кои што надвор од коалицијата се, не политички партии кои што не се парламентарни партии, многу значени здруженија на граѓани, консултираме граѓаните, правиме анкети и анализи. Јас сакам да ја потенцирам потребата од свесност на нашето општество изразена преку политичките партии и да ги повикам сите да направиме една заедничка одговорна анализа и да пронајдеме личност или личности зад кои што би можеле да застанеме ние како политичари, нашите политички партии, заради тоа што граѓаните застануваат токму поради нив. Ако најдеме личности зад кои што граѓаните доминантно застануваат, тоа би бил некој вистински консензуален кандидат кој што ќе ги имплементира политиките на ова модерно живење на 21. век со прогресот и просперитетот кој што Македонија го има и дополнително го очекува, тогаш е вредно да направиме напори да дадеме шанса да изнајдеме таква личност. Ги повикувам и Дуи, ги повикувам и Беса на Африм Гаши, Беса на Билјал Касами, Алијанса на турските партии, сите други помали партии, да смогнеме сили. На локалните избори направивме
квантен скок. Граѓаните гласаа за личности, за граѓани. Не албанци за албанци, македонци за македонци, турци за турци. Не. Гласавме за личности. Можеме да направиме уште еден скок. Ако изнајдеме квалитетни решенија, секако вреди ова да го направиме. Може би ќе успееме, може би не, но вредно е да дадеме шанса. Уште еднаш напоменувам, до 21 март се поднесуваат кандидатурите. Имаме доволно време за внимателно да реализираме. Нашиот конгрес е закажан на 3 март, како една од најголемите политички партии. Гледам и опозицијата кон крајот на февруари организира конгреси и носење на одлука. Така да треба да посветиме сите достоинствено внимание, да изнајдеме, да изнедреме вистински личности, заради тоа што председателот на државата е првата личност во нашата земја и многу е важна оваа функција во Република Македонија. Премиер, како ќе се изведе тоа? Господинот Ахмети изјави дека нема да подржи кандидат што ќе исклучи од конгресот на вашата партија. Како ќе се изведе? Заедно ќе обараме. Не мораме да чекаме конгрес некоја партија да дефинира, заради тоа што ако било која партија дефинира, тогаш ги приклонува другите партии да следат. Тоа не е консензуално барање. Консензуалното барање, ако ангажираме од нашите политички партии, си платиме експерти, а имаме сега повеќе пари во буџетот, да ни направат добри анализи и да изнајдеме кандидати така растеретени. Не зборуваме за пратеник, за премиер, за градоначалник, за министер, за директор, зборуваме за председател на државата. Тука е одговорноста и на сите нас како политичари и како политички партии. Ни се една заедничка анализа можеме да изнајдеме вистински личности или еве една нека да застанеме за таа личност сите. И јас така убаво ми звучи, дами ако бидат, тоа е убаво. Може да бидат навистина за мене пред се граѓани без разлика на која етничка припадност, без разлика на кој пол припаѓаат, без разлика дури од која социјална сфера на општествено живење доаѓаат, да бидат нешто прифатливо за граѓаните. Затоа што, еве како председател, соработувам со председателот, знаете дека имаме кохабитација, не е тоа лесно, многу е важно да имаме председател на државата кој што навистина ќе води грижа за сите граѓани и ќе води грижа за татковината, за важните политики. Дали вие се гледате како консензуален кандидат? Јас би бил добар консензуален кандидат, гледајќи ги анкетите и рейтинзите, посебно мултиетнички гледано, но знаете дека јас не сум кандидат, заради тоа што одговорноста ја чувствувам во она кое што се вика да се сработи, тоа што е ветено на граѓаните. Верувам дека после крупни, тешки, односно ни малку нелесни одлуки кои што се донесува, добиваме убав ветер во грб. Треба да сработиме. Така да и се сметам поприлично млад. Господине Заев, колку ќе очини државата во ведувањето на заменици директори во јавните предпријатија и дали колку беше ова неопходна работна позиција? Во некои од институциите таму произлезе и потребата е неопходна. Затоа ги скративме на, мислам дека се 12. Од сите институции, не знам, 1800 колку, 12. Зборуваме за 12. Ако сакаме МЕР да се развива, со намера да се споиме со ГАМА, да ја разгранува гасоводната мрежа по сите градови, барем во урбаните средини, затоа што се гради националниот гасовод. Веќе почнуваме со изведба на секундарните гасоводни мрежи во самите градови, во градот Скопје и во сите градови во Македонија, и текако има потреба за менаџмент соодветен со сериозна одговорност. Согледавме дека во некои институции каде што вистински постои таа потреба, а ја нема, ефикасноста е помала. Некаде каде што има, има. Тоа не значи дека треба се претера. Не треба само се бират позиции директорски, заменички за да постојат. Ние ветивме дека ќе имаме рационализација на средствата за да можат квалитативно поголем број да бидат насочени кон враќање кон граѓаните и кон капитални инвестиции, во тој правец ќе се движиме. Колку ќе очини државата? 12 плати се тие. Значи 12 плати на администрација од преку 120.000 или 140 со се општините како е дефинирана, навистина се мал број на плати, а ако тие дадат својата ефикасност, нивните плати ќе бидат во стотици пати повеќе оправдани. Министре, премиере, вие промовирате граѓанска политика со тоа што ја отстранивте и оградата, докажавте дека нема од кого да се браните. Но дали ќе се намали бројот на колите од владата и до кога ќе се блокираат улиците кога патува некој политичар? Добро, јас обично сум многу едноставен човек, се движам секаде, но сум исто така човек кој што ги почитува законите и протоколите, заради тоа што и службениците од МВР треба да се завршат својата работа. Односно, тие се одговорни ако нешто се случи со позицијата председател, премиер, министер за внатрешни, министер за одбрана, кои што имат и специјални протоколи утврдени со устав и со закон. Сакаме сите да бидеме многу едноставни и се надевам се повеќе спокојно време ќе имаме
каде што и самите служби ќе бидат растеретени за да и нас политичарите не остаат едноставно да бидеме низ граѓаните. Јас генерално се движам со најминимално обезбедување. Моето обезбедување во споредба со порано е на пола, е преполовено. Но веројатно и не смеам ни повеќе заради тоа што има стручни луѓе кои што кажуваат што е безбедноста, како таа треба да се обезбеди, заради тоа што некои луѓе одговарат и кривично ако тоа не го завршат согласно законите. Оградата е отворена, символот е испратен дека слобода е демократија, граѓаните можат да пристапат буквално до владата. Зошто сега е отворена? Заради тоа што досега донесовме одлуки. Правевме анализа што значи симнувањето на фасадата од владата. Таа чини, за жал, 50% од тоа што е потрошено за изграда. Немаме такви пари. Но можеме тоа да го направиме. За тоа што го направивме со оградата не потрошивме ниту еден ден. Нашите служби го направија кој ќе се плати на државата и верувам дека соодветно ќе се употреби, но символиката на отворена влада веќе ја постигаме, граѓаните можат слободно да уживаат и во парковските содржини на владата и сето она што го има пристапот до споменикот е важна символика која што е отворена, а верувам дека во скоро време ќе може да пристапат во еден нов амбиент каде што ќе има и знаме на НАТО.